дечки, како сте? Јас сум Стефан и добро дојдовте назад во 12 Days of Celico. Денеска е ден 3 и како што можете да видите по насловот на овој видео, ќе играме Кој сака да биде милионер. Ова е парт 3 од Кој сака да биде милионер, па се надеваме дека конечно ќе победиме оваа игра. До мене имам компјутер каде што ќе гледам и таму ќе играм. Па, доколку ви се допаѓаат овој вид на видеа, не заборавете да оставите лајк и доколку сѐ уште не сте претплатени на мојот YouTube канал, направете го тоа со кликање на subscribe копчето доле, уклучете го звончето за да добиете нотификации кога ќе објавам ново видео. И да не одолговлекувам многу со интро во ново видео, ајде да почнеме. Колку континенти има во светот? Седум. Точен одговор. Која е најдолга европска река? Таа би била Дунав, ако не се лажам. Лук, Волга. Кои се основачи на словенската писменост? Ма се знае, Мујо и Хасо. Како се викаат железните пари? Монети. На кого му пречи криптонитот? Супермен. Најпознат формат на музика е MP3. Вау. Многу е старо ова. Збор што може да се чита и однапред и одназад, да го задржи истото значење, се вика палиндром. А, да. Која од овие реки е најдолга? Хуанхо. Во која десетка спаѓа број 25? Во третата. Точен одговор. Еден сателит на Јупитер се вика Европа. На колку океани излага Азија? Три. Точен одговор. Каков појас носат мајсторите во каратето? Црн. Ме збуни малце. Логото на УЕФА, we care about спорт. Фудбал. Кое светло е најгорно на семафорот? Црвеното. А што кога легнат семафорот? Кој планински масив се наоѓа во Африка? Хималаите се Азија. Алпи се Европа. Карпати се Европа. Анди. Точен одговор. Како се вика најдолгата река во Македонија? Вардар. Кој од следниве материјали најмногу се витка? Гумата. Точен одговор. Машината што работи без помош на било каква друга енергија се вика? А? Мобиле, телефоне. Телефоне, мобиле. Па не знам, ова перпетум мобиле. Точен одговор. Најголем полуостров во светот е Скандинавскиот? Не. Индискиот. Е, па арапскиот. Какво зрачење имаат атомските бомби? Телевизиско активно. За некој кој е загубен, веруваме дека е како мува без глава. Личноста која пати од амнезија, пати од губење на парите. На што слетува хеликоптерот? На хелипад. Хелидром. Хиподром. Кој е главен град на Албанија? Тирана. Easy. Тарантела е национален танц во... Ова ми звучи на пајак. Повикаме пријател. Одговорот е под А, на Италија. Колку си сигурен? 85%, ако не излажам. Точен одговор. Што е Лихтенштајн? Лихтенштајн е држава. Но ова е малце кнежевско. What? Хари Потер има лузна на челото, громчето. Што е марка на авион? Боинг. Колку степени има целиот круг? 360. Кој е режисер на филмот Титаник? Джеймс Камерон. Кога фрламе со коцка, колку теоретски имаме шанса да добиеме шестка? 16? Не, помалце. Можно е да е 16. Да. Во кој месец во 1521 е убиен Фернандо Магелан? Април? Добар месец за да те убие. Делба на клетката при што се добиваат полови клетки се вика митоза. Миоза, добро. Која птица од наведениве во своето има само две согласки? Има само согласки, не само две. Штрк. Добро е што го препрочита прашањето. Грофот Дракула е од Трансилванија. Кој прст се наоѓа најлево на левата рака? Најлево, лева рака, малиот. Точен одговор. Каде се наоѓа патеката за трки Во Формула 1, Монца. Португалија? Не знам. Италија. Со што дишат рибите? Со респиратор. Како се вика менито на компјутерот во долниот десен агол? Старт. Кој од овие држави има најмногу острови? Хрватска. Марс е позната како црвена планета. Кој е најелитно фудбалско клупско натпреварување? Лига на шампиони, ако не се лажам. Да. Од која држава е роден Јосип Броз Тито? Е, ова немам појма. Во Хрватска? Точен одговор. Колку траела граѓанската војна во САД? 4 години. Точно. Двоножец или? Што е тоа? Бипед? Биплан? Битраш? Како изгледа бипед, не знам. Точно. Во која година човекот прво стапнал на месечината? 1969, ова го знам. Првиот анимиран лик на Волт Дизни бил Мики Маус во филмот? Не знам. Знам дека прв е Мики Маус, но каде се појавил, не знам. Под Б, Мики Маус во авион. Ајде, да видиме. Ми излажа. Лут авион. Што е најголемо? Терабајт. Ова веќе секој го знае. Символот на христијанството е крстот. Што не е осет? Говорот. Како се викаат книжни пари? Банкноти. Овие се веќе лесни прашања. Каде потекнува самбата? Самба, Куба. Но, од Бразил. Самба, што беше самба? Секоја држава има свое знаме и свој стомак. Налагат ти се кратки ушите. Меджитлија е граничен премин кон. Меджитлија, Меджитлија. Не знам, Грција? Точно било. За колку милји под морето станува збор во книгата? 20.000. Каде се споменува поимот рокада во шахот? Трамвајот наречен Желба е филм на, о, го памтам ова од Quizzes. Ама не, уште не го знам точниот одговор. Одговорот е под А, Елија Казан. Точен одговор. Префиксот поли значи повеќе. Точно. Локатив во некои јазици е, да прашаме публиката, седми падеж. Точен одговор. Хипотермија би добиле ако премногу излагаме на ладно. Четврти дел од Хари Потер се вика Хари Потер и Пламениот пехар. Точен одговор. Кога прв пат 100 метри биле истрчани за помалку од 100 метри. Што? Кога прв пат 100 метри биле истрчани за помалку од 100 метри, тоа било... Чекај, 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 чекај. Кога прв пат 100 метри биле истрчани за помалку од 100 метри, тоа било за. Игра сме прашање. Кога прв пат 100 метри биле истрчани за помалку од 100 метри, тоа било за. Не знам. 9-7. Точен одговор. Во која година бил конструиран првиот микропроцесор? 71. Точен одговор. 13-то прашање сме. Латинското име за листопадното дрво јасен е. Ова е лошо. 13-то прашање, а јас не знам. Антиквар? Цералейн? Халофит? Фраксинус? Не знам. Кој, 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 кој? Ајде, Ц. Точен одговор! Првата емисија на курдски јазик на турската државна телевизија се емитувала во... Што? Претпоследно прашање. Ова, ако го утнам, да се фрлам. 2002, 98, 2000, 2004. Некако 2004 многу ме повикува. Последно прашање! Кој од основачите браќата Warner на компанијата Warner Bros. Е роден последен? Ова прашање го имав претходно, да размислам само. Џек? Не сакам да го утнам прашање. Тоа! Ја победив оваа проклета игра! После 2 години, не знам веќе колку ја снимам. Па, трансакциска ќе ви пратам на тие што имате играта направено. Пишете, ќе ви пишам поточно, јас, не мора да ме барате. Трансакциската ќе ви ја пратам, 3 милиони денари. Добре дојдени се, не ми се верува дека конечно победив оваа проклета игра. Тоа чувство не знам како да ви го опишам после толку време. Па, тоа е тоа за ово видео, толку беше, ја победив играва, не ми се верува. Па, тоа е тоа за ово видео, се надам дека ви се допадна, ако ви се допадна, не заборавете да оставите лајк, да споделите ово видео со вашите пријатели, коментирате што друго сакате да видите во овој серијал и се гледаме во некој наредно видео. Чао!